На граѓаните кои чекаат за влез во Грција им се дели вода, додека се на граничниот простор, соопштуваат денеска од МВР по повод огромните гужви на граничниот премин Богородица Евзони. 3 до 4 часа се чека за влез во Грција поради бавното обавување на граничните формалности на грчка страна, а меѓуграничниот простор речиси е споен со возила од македонска страна. МВР соопштија дека во делот на Македонија нема застој и поминувањето на границата е без никакви проблеми, но се создава застој на грчката страна. Возилата со туристи наидуваат во бранови, но тие за десетина минути по обавување на задолжителните царински и полициски формалности се пропуштаат, така што долги задржувања на наша страна не се забележани за влез од Грција, велат од Богородица. На граѓаните кои чекаат за влез во Грција и од дежурната служба за граничен премин од Богородица велат дека на македонска страна нема застој и е регистрирана вообичаена зголемена сообраќајна фреквенција и оти од спротивната страна на границата грчките колеги побавно ги обавуваат своите должности од за нив непознати причини. Поради тоа, возилата за влез во Грција се задржуваат, чекаат 3 до 4 часа во меѓуграничниот простор, кој речиси е споен со возила со македонска страна.